почитувани членови на владите и делегациите од Северна Македонија и Бугарија, почитувани граѓани, почитувани присутни. Чест ми е денеска што по повод 2-годишнината од подпишувањето на договорот за пријателство, добрососедство и соработка со нашата пријателска Република Бугарија, тука во Скопје, разговараме за заедничките постигнувања до сега, за тековните проекти кои не поврзуваат и за идеите за заедничката наша европска иднина. Европа го препознава нашиот заеднички ентузијазам, со кој на Балканот му дадовме навистина нов лик. Затоа, земјите носители на Берлинскиот процес одлучија дека наредната година Бугарија, заедно со Северна Македонија, ќе бидат ко-председавачи на процесот и ко-домакини на самитот во јули 2020 година. Тоа е доказ за градењето на добрососедските односи и зрелост за повисоко ниво на соработка. До година, јас и мојот пријател и колега, премиерот Борисов, заеднички ќе ги пречекаме сите премиери од Берлинскиот процес да разговараме за новите европски идеи за еднината во Скопје и во Софија. Ефектите од поврзувањето се за сите граѓани на нашите две земји. Бизнисите и институциите ја интензивираа добрососедската соработка и како резултат на тоа, во 2018 година имаме раст на нашата трговија од 12,8% во споредба со 2017 година. Во двете години позади нас од бугарските компании во Северна Македонија се влезени инвестиции во вредност од повеќе од 35 милиони евра во повеќе области, а и наши компании прават заеднички инвестиции во Република Бугарија, за кое што нешто сме посебно среќни. Уметниците и културните работници создадоа нови платформи за креативи, за поврзување помеѓу македонците, бугарите и сите други граѓани кои живеат во нашите две земји. Не е само фестивалот Една љубов или One Love. Да ги спомнеме сите кои што го прават мостот на поврзувањето, тоа е Владко Стефановски и Теодоси Спасов, кои се музички олицетворенија на духот од договорот, но и театарските представи во двете земји, поетските вечери, соработките помеѓу министерствата, посебно изразена во областта на здравството, но и на другите министерства, како што е одбраната, внатрешните работи и така натаму и така натаму. Јас навистина се радувам на општествените иницијативи за решавањето на споровите на Балканот, дека се подкрепени со актуелни културни творештва, кои во себе ја содржат идејата за заедништво и за просперитет на иднина. Нека ни бидат и понатаму инспирација на сите. Поттикнати од минатото и предизвикани од иднината, ние, Северна Македонија и Бугарија, секој ден им покажуваме и на Балканот, и на Европа, и светот, дека нашите предизвици можеме да ги решаваме преку разговори, почитување и трпеливост без посредници. Постигнавме согласност и веќе заеднички чествуваме личности настани од заедничката историја на нашите земји и народи. Во месеците кои што се пред нас, продолжуваме посветено да работиме на согледување и утврдување на сите историски точки личности кои не поврзуваат. Денеска заклучивме да ги охрабруваме двете комисии од двете страни да продолжат во решавањето и на прашањата кои што се следни. Решивме веќе 4 историски личности кои што заеднички ги чествуваме. Исто така верувам дека ќе се најде решение и за историската личност херојот Гоце Делчев. Гоце Делчев е личност, херој кој ги поврзува двата народи. Затоа и во Република Северна Македонија и во Република Бугарија продолжуваме да му даваме почит на големиот Делчев преку јазикот на заемното разбирање. Тоа го правиме заеднички со нашите блиски пријатели кои споделуваат слични чувства, вредности и цели. Убеден сум дека делата на Делчев може само да не поврзуваат и во чест на таа идеја заедно со премиерот Борисов денеска ќе се поклониме на гробот на великанот во црквата Свети Спас, а секако после ќе одиме и во Дојран да го пуштиме во повторна употреба, односно споменикот на полковник Карванлиев, кој што беше разрушен, а денеска е возобновен и од локалната заедница во Дојран и од граѓаните на Република Северна Македонија. Продолжуваме понатаму да градиме пријателство, да бидеме инвентивни во градењето на тоа наше пријателство, добрососедство и соработка, заради тоа што тоа им го должиме и на децата, и на младите, односно на сите идни генерации кои што доаѓаат после нас. Благодарам. Ви благодарам. Следен ќе се обрати премиерот на Република Бугарија, Бојко Борисов. Бојко Борисов, премиер. Ви благодарам. 2 години откако подпишевме договор за добрососедско. Мислам дека во периодот на овие години се извршија добри работи кои предходно беа незамисливи со заедничките напори и на правителството на Грција и Бугарија и на Република Северна Македонија. Се овозможи огромна перспектива на вашата држава по патот за Европа. Се направија големи напори, не беше лесно за трите држави, меѓутоа видливо дека токму Бугарија и Република Северна Македонија беа удостоени со председништвото во наредната година, во кој што ќе учествуваат и исто така и други представници од Балканите, како што од Франција, Италија, Белгија. Тоа е токму во одговор да се постигне тоа што народите во регионите на Западните Балкани, Европската Унија го цени тоа што има храбри политичари. Со мене е професорот Ангел Димитров, председник на комисијата. Сум го поканил и Ангел Джамбаски, господинот од нашето ВМРО, тројца ангели се тука. Нашиот вице-премиер исто така, Каракачанов, кој што нажал е болен и поради тоа не успеа да дојде, за да ги обединиме нашите заеднички напори. Секојдневно треба да работиме. Времето е малко. За да завршиме со овие конфликтни, така наречени теми, за сите ние, за сите херои за кои спориме ние, за кои дискутираме, тие го имат дадено својот живот, се жртвале, за да можеме ние тука да стоиме заедно. И токму во таа тема. Не би било честно во однос на нивната идеологија, во однос на нивното мечтаене, целта, тие се мечтаели да се има автономија, да се изнајде собствено решение, да се има права за луѓето кои живеат во овие региони. И сето тоа го имаме и го развиваме, како што колегата Заев подвлече. Така што се надевам историчарите не само што нема да попречуваат, туку и ќе вложат огромни напори за да го најдат правилното изразување на историјата, што ќе не обединува, како што денеска господинот Зоран Заев рече, заедно да можеме да се поклониме на овие, на гробовите, неговите родители и блиски се погребани во Благоевград, односно во рамките на оваа територија. Овие луѓе си го дале својот живот и имале цел. Така што внесете напори. Инако по останатите теми, во општи црти, се е јасно. Градежните министри ќе го посетат и Крушево. Тунелот од наша страна е речиси готов. Уште малку треба да го забрзаме. Коридорот 8. внесуваме напори во Бугарија за да ги поврземе Софија, Варна, во патот Хемос, за да можеме да ја пуштиме магистралата Струма, Солун за Европа. Но секако можеме уште да го забрзаме процесот. И ве повикувам сите да се вклучиме и да не губиме време. Разговаравме и за коридорот 8. 580 милиони евра се обезбедени средства од наша страна, од кои што 68 милиони евра се грант од Вестер Балкан Инвестмент фонд и 60 милиони евра се од ИПА 2, и тоа за железничкото поврзување. Останатите се кредити од Европската банка за обнова и развој и Европската инвестициона банка. Ние го градиме и експресниот пат Куманово, Крива Паланка, Бугарска граница, што е повеќе од 50 милиони евра. И во делот на железничкото поврзување доаѓаме до тунелот, каде што пола е страната на Република Северна Македонија, пола од тунелот е на страната од Република Бугарија. Бугарската страна е во напредна фаза и веруваме дека нашите двајца министри за транспорт и врски ќе може да го изнедат решението како да се догради целиот тунел, кој што е делот третата фаза на железничката пруга. Веќе го договоривме во следните неколку дена да одржат состанок за да изнајдат решение како еден тунел кој што заедничко го споделуваме, навистина меѓу границата помеѓу нашите две земји, да биде во еден мах, во еден дух изграден квалитетно, заради тоа што и најголем дел од средствата се таму и алоцирани. Вкупниот тунел е повеќе од 70 милиони евра. Бугарската страна веќе го гради својот дел. Но коридорот 8 за нас е и Скопје, Свети Николе, Миладиновци, кој што продолжува преку Штип, се до Берово, Клепало, исто така го работиме заедно, како граничен премин, уште двата други гранични премини се во постапка. Сето тоа се нашите мостови на поврзување, кои што треба да отворат сериозни перспективи за економијата, но и за сите други области од секојдневното живеење. Ви благодарам многу. Сега време за новинарски прашања. Имаме време денеска на 4 вкупно прашања, така што кој го има првото прашање? Да ја дадеме збор на колешката од Бугарија. Повелете. Ударенчева од BTV. Мојот въпрос е од телевизија BTV. Моето прашање е Република Северна Македонија за нејното членство. Дали е можно Бугарија да постави прашање за членството на Северна Македонија, Република, за учество во членство во Европскиот сојуз? Дури не би сакала и да мислам дека е можно да се постигне, да се дојде до такво прашање. За сите напори што ги направивме, нашата цел е фокусирана и да дојде ситуација ја да кренам рака против Република Македонија. Тоа е недопустливо. Затоа јас еве нудам и на колегата, ако сакате и за одмор во Варна, во Бургас, секојдневно треба да работат комисиите за да се онапредува тој процес. Зоран е сведок как јас сум се борил со Германија, со Франција, за да се постигне до одговорот добро нека биде. Не само за да работиме, туку и за да ни ја дадат наследната година можноста. И ние да допуштиме да биде блокирана Македонија, во некој случај дури не ќе никако мисла да го допуштам. Поради тоа и комисиите што ги разгледуваат прашањата, да напоменам, ние политичарите треба да внимаваме, не само да се преклонуваме пред хероизмот на овие луѓе, туку и да овозможиме се што треба за да се влезе во Европарламентот како еден заеднички. Прашањето што така е поставено не поставува во понижувачко ка состојба и нас двајцата. Ако кажам да, ќе гласаме против. Во тој случај колегата треба да каже, добро да ако не постават вакви услови, тогаш и ние ќе бидеме против. Во последните 2 децении ништо се немаше предвижено напред. професор Ангел Димитров ми даде една лекција историска. На секое риче од каде што ние, над кој ние прелетавме, се погинати десетици илјадници луѓе, напоена е со крвта таа земја, како сакате вие нарекувајте. Тие погинале за да бидеме ние сега заедно тука, за да има перспектива регионот. Тука нема нити едно риче каде што нема погинато човек. И сега да поставуваме вакво прашање кога е ретка шанса Бугарија во Европскиот сојуз, Грција, Романија, од другата страна Словенија, Хрватија, да извлечеме напред и Република Македонија. Со грешка, моја грешка што реков северно македонци, извинете. Граѓаните Република Северна Македонија, граѓаните на Република Северна Македонија, простете, но јас не сакајќи тоа го кажав. И беше представено одва или не како да сакам некого да убијам. Но ви благодарам за прашањето, тоа ми даде можност да изразам како сето тоа го чувствам. Ако се дотера до таму работата, ќе ни се смеат во Европскиот сојуз. Јас со сиот мој авторитет се имам борено за да се постигне тоа таква можност. Не случајно вчера беше изразено дека сојузот е многу подобро намерен и со поголема толеранција према Република Северна Македонија. Направија многу и прават уште. Ако го гледаме само нашиот, бугарскиот интерес, немаше да се заложиме за Република Северна Македонија во НАТО, во Европски сојуз. Знаете за авионите, за хеликоптерите, во кои за да се брани воздушниот простор на Република Македонија. Сега да не ме сфатите погрешно дека се спремаме да напаѓаме. Зборуваме за заедничките интереси и нашата заедничка заштита. Сакам да си подвлечам за да не си извлече некоја реченица од контекст. Прашањата на интеграцијата на целиот Западен Балкан во Европската Унија, посебно во Република Северна Македонија, досега на дело беа докажани. Навистина, цела Европа и целиот демократски свет зборува за договорот за добрососедство, соработка и пријателство, за добрососедство, соработка и пријателство помеѓу нашите две земји, за храброста во одлуките, за да отвориме европски перспективи на нашите граѓани и навистина нема да дозволиме да бидеме зборувани во обратно средство. Ние сме пример за Западна Европа, пример секако на Балканите. Немаше да биде возможен договорот со Грција ако не беше направен договорот со Бугарија. И ние сме свесни, организацијата на Европскиот самит за Западен Балкан во Софија ги врати погледите на цела Западна Европа овде на Балканите, што посебно го почитуваме и затоа заклучивме да ги охрабриме комисиите. Да и ова прашање на еден храбар начин, но на чесен начин го изнајдат решението, заради тоа што досега покажавме многу храброст, без разлика на нашите политички кариери, да градиме пријателство помеѓу двете земји, двата народи, заради тоа што тоа е еднината. Тоа е европска. На цела Западна Европа овде на Балканите, што посебно го почитуваме и затоа заклучивме да ги охрабриме комисиите. Да и ова прашање на еден храбар начин, но на чесен начин го изнајдат решението, заради тоа што досега покажавме многу храброст, без разлика на нашите политички кариери, да градиме пријателство помеѓу двете земји, двата народи, заради тоа што тоа е еднината. Тоа е европската еднина. Интерес секако наше еден од највисоките приоритети да добиеме датум за почеток на преговори со Европската Унија. Интереси на Бугарија, Република Северна Македонија да добие датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Бугарија беше меѓу првите земји што го ратификуваше протоколот за НАТО ја испратил храбрувачката порака до сите други земји. Еве денеска 21 земја го имаат ратификовано протоколот од НАТО и јас верувам дека ќе продолжиме да бидеме пример како се решаваат прашањата заради едината и како навистина две пријателски земји соработуваат. Ви благодарам. Тамара, второ прашање? Сијата за историски прашања за односите за двете земји. Благодарам. Тамара Грнчаровска, Телма телевизија. До премиерот Борисов, рековте дека не би сакале да размислувате за... Сметам дека јасно дадов одговор. Бугарија по некој начин не се вмешува во работата на Република Северна Македонија. Јас исто така многу внимателно имам исследувано вашата медијна средина и за моје големо сожалување препознавам надворешни сили кои работат против Бугарија. Со што е застрашена Република Северна Македонија од Бугарија? Дали не направивме се што ни е по силите во текот на овие 2 години Република Македонија да биде во светлината постојано? Што наметнува да се тиражира ваква злоба према Бугарија? Што имаме ние пакосно направено? И од наш заеднички интерес е да бидете во НАТО. На нашите полигони заеднички подготовки се склопуваат пријателства. Нашите херои кои се погинали, токму овие цели ги имале, да бидеме браќа и да имаме просперитет и високи придобивки. Бидејќи акцентот за еден политичар е какви придобивки ќе донесе за својот народ. Тоа што го гледаме како еталон со сите наши проблеми се тиражира од Западна Европа. Тоа е многу пати повеќе отколку во Русија или во Китај. Ништо против ние немаме. Србите исто така се братски народ. Внесуваме напори, помагаме и таму, и исто така и за Грција. Макар што денес обновуваме споменик кој што е срушен. Еден човек е погинал за да може да ги сочува своите војници. Зошто да рушиме споменици? Ние исто сме во НАТО сега. Во Бугарија има преку 4500 споменици, вклучувајќи ги тука и споменици околу Советската армија во центарот на Софија. Овие споменици треба да бидат тука, не треба да се вратат. Затоа што тие се имат борено, тие се погинале. Исто така да градиме заедно пристаништа, железнички. Комисиите треба да седнат и да разберат дека имат историска задача и да ја остават историјата до октомври да се завршат овие теми. Инаку, поверувајте, би било навредливо кон јунаштвото, гибелта на овие луѓе, што се ги дали животите во овие земји историски, така се имат менувано границите низ историјата, што зависи кога и како, од кој период и како ги гледаш. Овие тие можат да бидат може да ја препнат новата историја, инаку ќе бидам обвинет дека сум ја предал историјата на Бугарија. Јас исто така имам лимит кој што можам да си дозволам и во истото време знам дека по секоја цена треба комисиите да го најдат приемливото решение, бидејќи тоа ќе биде исклучително важно за еднината на младите луѓе, за перспективите на државите. Бугарската национална телевизија кон двајцата премиери едно прашање, сепак до октомври Комисијата не постигне компромис. Не мора да постигне. Мора да постигне компромис, не треба да се пречекорува. Октомври треба да се собираат комисиите ежедневно да работат. Ако не постигнат компромис, мора да постигнат компромис. Андријана Лазова, Канал 5 телевизија. Ке ве цитирам вас, во Сараево рековте северно-македонскиот председател е првиот северно-македонски политичар кој ги кажал нештата на најправилен начин, дека Гоце Делчев е бугарин. Ова нели сметате дека е една невнимателна изјава со оглед на тоа што велите дека во духот на добрососедството треба комисијата да ги реши тие прашања, а не вие да давате квалификации? Да, апсолутно правилно. И затоа и на днешното заседание. Да, токму така. И поради тоа на денешната седница кажувам дека тоа мора да се реши. Вие ме слушнавте пред малку. Дали внимателно ме слушавте кога кажав дека сум сгрешив со тоа што реков северно-македонци, туку граѓани на Северна Македонија. И јас се извинив. Јас одново ви се извинувам, бидејќи вие ме прашувате. Штом тоа за вас е важно. Но предходно рековме дека Гоце Делчев е бугарин кој што се борел за слободата на Македонија. Тоа беше изјавата. Поради тоа, за да не ми поставувате во иднина други прашања, председателот професор Ангел Димитров е спремен да одговори на прашањата за Гоце Делчев, за востанијата, организациите, ВМРО. Ве молам, обратете се кон него, за да нема простор да се опатуваат слични политички атаки. Повелете, тука е професорот, тој може да ви даде одговор. Кога ќе ми ја дадат папката со тоа што е договорено помеѓу комисиите, тогаш ние во Бугарија ќе решаваме што треба да се прави. Ова сценарио сакаме да го одбегнеме по секоја цена. Сгрешив, тогаш сгрешив.